Председателот на државата тврди дека навреме ги информирал и Заев и Мицковски, пред да го достави предлогот до собранието за уште еден мандат на гувернерот Димитар Богов. Од кабинетот на Иванов преку соопштение тврдат дека освен Богов на разговор во вилата Водно биле повикани и Фатмир Бесими, но и други кандидати, но не се прецизираат нивните имиња. Иванов уствари средба со премиерот Заев на 26 март оваа година, на која македонскиот председател го запозна премиерот за исходот од консултативните средби и дека Димитар Богов ќе биде предложен за нов мандат. Информираат од кабинетот на Иванов. Богов се сретнал и со Иванов, но и со Заев. Премиерот минатата недела рече дека очекувал председателот уште еднаш да го викне на разговор. Премолчи дека имал средба со Богов. На две недели до истекување на мандатот на гувернерот, политичките партии во собранието се уште тактизираат. Консултациите се во тек. Очекувам за ова прашање наредниот период координаторот на партнерничката група на СДСМ да реферира пред вас новинарите и пред јавноста и согласно тоа понатаму да продолжи постапката за избор на гувернер. Координаторот Тунтев потврди дека се уште нема одлука, но лично смета дека Богов не заслужува уште еден мандат. Високи партиски функционери од СДСМ брифираат дека за ова прашање веќе била донесена одлука на состанок на најтесното партиско раководство. Договорот бил да не се гласа за Богов, но истовремено веќе било дадено и зелено светло за Фатмир Бесими, кој е омилен кандидат на ДУИ. Но се остава простори за други решенија, веќе биле напишани измени на законот, со кои ќе може со Народна банка да управува веде гувернер, се до изборот на нов председател на државата следната година. ДУИ пак се залага со законот да се овозможи и други институции да предлагаат прв човек на Централната банка. Богов апелираше Народната банка да не се остави без гувернер, зашто постои сериозна закана за стабилноста на македонската економија.